Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и парламентарното мнозинство, ги решаваат долгогодишните проблеми во интерес на граѓаните. Со усвојувањето на Законот за стечајците, уште во првите 100 дена го решаваме деценискиот проблем на работниците кои останале без работа поради приватизацијата на претпријатијата со доминантна сопственост на државата. Се решава статусот на околу 3000 стечајни работници кои месечно ќе добиваат надоместок од државата во висина од 7596 денари. Со ова се исправа историската неправда кон овие лица, кои не по сопствена вина и волја долги години беа без работа и месечни приходи. Се укина радиодифузната такса, давачката што беше трошок за семејствата и која што остави илјадници граѓани со блокирани сметки, повеќе нема да биде финансиска обврска за физичките и правните лица. Веќе од следниот месец, законски утврдената минимална плата ќе изнесува 12.000 денари, а бенефитот од ваквата мерка ќе го почувствуваат околу 130.000 работници. Почитувани граѓани, парламентарното мнозинство, пратениците од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и владата продолжуваат да работат одговорно, отчетно и во интерес на сите граѓани. Преку отворен и одговорен пристап во работата, ќе продолжи спроведувањето на зацртаните мерки што носат економски напредок, повеќе пари кај граѓаните и квалитетен живот за сите. По локалните избори и по победата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата, таквиот принцип на отворена, одговорна и услужна власт што работи во интерес на граѓаните ќе се преслика и на локално ниво.